На последната пресконференција на владата беше потврдено дека сѐ е подготвено со отпочнување на пописните активности на терен на 5 септември. Како што информираат, во сите 50 пописни реони се завршени обуките на реонските инструктори, како и на реонските попишувачи. Во деновите до недела, кога во 8 часот наутро попишувачите ќе излезат на терен да вршат дополнителни обуки, но и обиколка на пописните кругови за кои се задолжени попишувачите. До недела секој попишувач, заедно со реонскиот инструктор, ќе треба да направи план за движење низ пописниот круг со цел да бидат опфатени сите објекти и домаќинства. Сѐ е подготвено за отпочнување на пописните активности на терен на 5 септември, во недела. Во сите комисии на 50-те пописни реони завршија обуките на реонски инструктори и потоа и на реонски попишувачи. Во деновите до недела, кога во 8 часот наутро попишувачите ќе излезат на терен, ќе се вршат дополнителни обуки, но и обиколка на пописните кругови со кои се задолжени попишувачите. До недела секој попишувач заедно со својот реонски инструктор ќе направи и план за движење низ пописниот круг, сѐ со цел ниту еден објект, ниту едно домаќинство да не остане неопфатено. Сигурни сме како влада дека граѓаните со доверба ќе ги примат попишувачите и ќе им ги дадат потребните податоци кои што ќе овозможат подобра иднина за сите нас и, се разбира, за земјата во целина. Од владата се сигурни дека граѓаните во доверба ќе ги примат попишувачите и ќе им дадат потребни податоци кои што ќе овозможат подобра иднина за сите нас, како и за земјата во целост. Пописот ќе почне во недела на 5 септември и ќе трае до 30 септември. До тој ден ќе трае и онлајн пописот на дијаспората што почна на 1 март. До денеска, до 7 часот и 30 минути, во дијаспората се попишани 190 890 граѓани.